за целосно околу денот, референдумот, која е пораката која се испраќа преку последниве резултати практично од денеска? Пораката треба да биде народот да се послуша. Македонскиот народ го кажа својот збор и пораката е дека треба да се следи гласот на народот. Никакви егзибиции или слични ниски игри нема да не поколебаат да истраеме на правиот пат. На власта под хитно да си оди. Со ова и кажа македонскиот народ на која страна е и немаме име за продавање. Договорот со Грција е ништовен со денешното излегување и кажување не на македонскиот народ. Македонскиот народ направи уште една победа. Добивме уште една борба. И се надевам дека ќе добиеме и војната. А војната е против овие корумпирани идиоти. И оние таму во владата, и другите политичари, кои што досега го лажеа македонскиот народ. Ќе влеземе во Европска Унија под името Македонија.